Денес двете најголеми партии во спор за ДДВ од СДСМ бараа намалување за струја на 5% и укинување на ДДВ за храна. ВМРО-ДПМНЕ пак возвратија дека барањето е гол популизам и лицемерие, тврдејќи дека тие се виновни за високите цени од минатото. СДСМ ја повикува власта и пратениците на мнозинството да ги прифатат законските решенија за намалување на ДДВ за струја на 5% и укинување на ДДВ за храна. Само така, веднаш ќе им се помогне на граѓаните кои едвај врзуваат крај со крај и живеат сѐ потешко. Статистика измери дека индексот на трошоците на живот се пораснати за 4,9%, цените на мало вртоглаво растат, додека сметките за струја се зголемија до 30%, а за парно за 5%. Социјалдемократскиот сојуз имаа 7 години власта. Прашањето е, зошто 7 години не го намалија ДДВ-то за струја како што бараат денес? Тие кои ја откочија спиралата на раст на цените, кои зголемија цената на струјата за 50%, зголемија ДДВ на прехрамбените производи од 5 на 10%. Во време на социјалдемократите инфлацијата беше двоцифрена, додека врхушката блиска до СДС енормно се богатеше и мислеше само на фамилиарните бизниси, народот осиромашуваше, соопштија од ВМРО-ДПМНЕ.